За една година Штипската клиничка болница ќе добие своја црква. На денешниот христијански празник Светите Врачи, Кузман и Дамјан се поставија темелите на малата црква која ќе биде посветена на овие свети браќа бесребреници. Финансиските средства за изградба на црквата се донација на шведската организација Хант и Хант, која во месец јуни донираше опрема во вредност од 300.000 евра. И бевме еден пат тука за донират една камион за апарати за болницата во Штип. И тогаш бевме тука, дискутираме за директорот и дедо Владице, тука нема црква на болницата и од тогаш почнеме да мислиме како може да правиме. И за мене во Шведска секој голем болница има црква. Важно за луѓе, за радост, за плачење, не секој пат има место да одат во црква, да запале на свек. Голема благодарност до шведските донатори кои ќе ја помогнат финансиската конструкција на изградба на овој Божји храм и голема благодарност до митрополитот Брегалнички господин Иларион. Овде во кругот на болницата пациентите и останатите ќе го најдат својот Божји мир, ќе најдат духовен мир и душевен лек. Со изградбата на црквата, посетителите и пациентите во болницата ќе добијат душевна болница, место каде ќе можат да споделат радост и тага, истакна митрополитот Брегалнички господин Иларион на осветувањето на камен темелникот. Тука ќе се заблагодаруваат многу луѓе за нови рожби. Тука луѓето ќе му се заблагодаруваат на Бога кои што доаѓаат излечени и исцелени од тука и појдени дома како телесно и душевно здрави. И ова место ќе биде најсветлата точка во дворот на клиничкиот центар. Пред 5 години црква посветена на светите Кузман и Дамјан доби Велешката општа болница, а болнички параклис има и во кругот на државна болница во Скопје.